Со завршување на неформалниот состанок на министрите за надворешни работи на ЕУ ќе се заокружат тридневните разговори на челниците на Европската унија во Словенија. На масата за еднината на Европа седнаа и лидерите на Западен Балкан, но разговорите не донесоа ништо ново. Рама беше најгласен, Радев се бранеше, а словенечкиот председател Пахор испрати директна порака до ЕУ. Проблемот веќе не е само политички. Ситуацијата стана многу позагрижувачка за Европската Унија. Што направи Северна Македонија за незина европерспектива? Направи се и уште повеќе. А што доби за возврат? Ништо и уште помалку. Со ова кредибилитетот на Унијата многу се наруши. Ексцентричниот настап на албанскиот премиер Рама предизвика најголемо внимание. Тој објаснуваше дека датумот е само почеток на преговори, велејќи дека Макрон како најмлад лидер во ЕУ ќе ги пишува своите мемоари кога Македонија и Албанија ќе влезат во Унијата. Му се обрати и на Радев и пред сите кажа дека се надева по формирањето на бугарска влада Софија дека нема да бара Северна Македонија да го смени името во Западна Бугарија. Purely European Unionist. Be a bit Balkanic. Open the way. Ве молам, вие бугарите немојте да бидете толку европејци. Бидете малку балканци. Отворете го патот. Што се обидувате да спасите таму? Отворете го патот за разговор. Дозволете ни да разговараме со нив, а после вие, како прави балканци, можете да бидете цело време на патот и да кажувате не, блокираме овде, блокираме таму, стопираме овде, ве стопираме таму. Но отворете го патот. Бугарскиот председател Радев се бранеше. Очекувањата за компромис со Бугарија растат, бидејќи во последните години односите со Скопје се во ќорсокак и Софија остана изолирана. По завршувањето на синокешниот форум, Румен Радев за бугарскиот национален медиум ги повика партиите побрзо да формираат влада за да се бранат позициите на Бугарија пред притисокот кој постојано ќе расте. Денеска во текст два состанока. Првиот е на министрите за одбрана, чиј домакин е словеничкиот министер за одбрана Матеј Тонин. Во Словенија денеска и високиот представник на ЕУ за надворешна и безбедносна политика Жозе Борел, кој вечерва и утре ќе председава со неформалниот состанок на министрите за надворешни работи на ЕУ. Словенија, откако ја презеде палката за председавање со Унијата, се изјасни дека Западен Балкан ќе биде еден од нивните приоритети.